Ο Έλληνας δεν ανακαλώ τις απόψεις μου για κανέναν. Ναι, αν δεν θέλετε, εγώ Македонскиот јазик причина за протест и контрапротест во Лерин. На улица излегоа Грците од Златна Зора, незадоволни од тоа што е отворен Центарот за македонски јазик. Со порака дека ја бранеле нивната Македонија, го изразија својот револт за отворањето на овој центар. Полицијата ги спречи претставниците на Златна Зора да отидат на главниот плоштад во Лерин, со што беше избегнат можен инцидент, а гневни од потезите на Златна Зора на протест излегоа и македонците од Грција. Македонците упатија благодарност до Комунистичката партија на Грција, студентите и сите демократски граѓани на Лерин кои со своето присуство и протести не дозволиле на Златна Зора да протестира во центарот на градот. Сепак со жалење велат дека е проблем што имало многу малку македонци. Освен некои Македонци кои ги видов тамо, и браво за нив што беа присутни. Каде бевте вие сите Македонци, македонскиот народ на Лерин и од други градови, да бидете присутни на контрапротест? Инаку, отворањето на овој центар за македонски јазик, власта во Македонија се обидува да го продаде како историски успех кој немало како да се оствари ако не бил потпишан Преспанскиот договор со кој Македонија си ја закачи кованицата северна.